Здраво, ова е 359-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на прв впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешната репертоар е I'm Still Here од Волтер Салас, во кој станува збор за опсувањето на поранешниот конгресмен и критичар на воената диктатура во Бразил во 1971 година Рубенс Паива, глумен од Селтон Мело, кој од неговиот дом е одведен од страна на владени представници и неосновано заробен, а на неговата сопруга Еуниси Паива, глумен од Фернанда Торес, не и преостанува ништо друго туку да се бори за да ја обелодени вистината за неговото одстранување од домот и исчезнување во системот на бразилското затвореништво. Со помош на обсервирањето на семејството Паива може да ја воочиме динамиката на членовите пред и по доаѓањето на вооружените сили кои упаѓаат во домот и, условно кажано, без какво и да е легитимно оправдување, што правно што засновано врз непореклив факт, го киднапираат и оневозможуваат секаков вид на обелоденување на вистината. Не може да добие правен застапник и да се спроведе чин на презумпција на невиност, бидејќи не е дозволено од властите да биде лоциран во лавиринтот на бирократијата. Единствената аксиома која може да ја повлечеме од дискурсот на сопругата со неговите, ајде да ги наречеме пријатели, кои пренесувале писма на жртвите на режимот, да може да искомуницираат со блиските, што во очите на власта значи дека соработуваат со терористи и се декларираат како предавници на државата и заслужуваат не само да скапуваат во затвор, туку и да бидат ликвидирани во името на диктаторот. Покрај неговата добронамерност, за сопруго знаеме дека е и посветен татко и толку. Власта не ни дозволува да се запознаеме подобро со него во вториот и третиот чин, па затоа да знаеме непотврдливи докази за негово отсуство. Затоа филмот го предводи сопругата Еуниси, која е оставена со помош на куќната помошничка да раководи со домот и 5 деца, од кои благодарение на адаптирањето на книгата со мемуари на незиниот син, овој филм постои воопшто. Неуморливата потрага по вистината, стоицизмот, достоинственоста и страјната борба против неправдата се одлики кои го красат овој лик, повеќе димензии кои Фернанда Торес без проблем ги доловува и при тоа создава нераскинлива врска со аудиториумот кој е свесен за немоќта да биде од помош во изнаоѓањето на решение за незината траорна ситуација, што говори за убедливоста на незината изведба. Никогаш нема да го погледнеме едиктот со кој се моќниот диктатор решава да се реваншира на неговите политички опоненти, неистомисленици, кои не се согласни на неговите методи на узурпирање, кои пред да станат трн во око решава да ги елиминира еден по еден. Кородиран систем, одземена слобода, обесправеност. Ви звучи познато од некаде? Непореклива е реминесценцијата во очите на возрастната сопруга од која иземена е можноста да остари заедно со незиниот животен избраник, бидејќи оттргнат е од неја од страната на власта и во сеќавање го има неговиот лик, таков како што последен пат го испрати од незиниот дом, со замрзнато годиште, како што може да забележиме од последните кадри од емитуваниот прилог на ТВ. Сепак, бразилските закони со години ги штителе од судење на воените злосторници од власта, особено од 1964 до 1985 година. Овој периодичен филм има вонвременска димензија, затоа што лесно е да се направи паралела со денешницата, во која модерните диктатори ја злоупотребуваат позицијата на моќ, за да ги замолкнат неистомислениците и осакатат нивните семејства. Борбата за вистината на сопругата нема да го врати незиниот сопруг, ниту пак ќе ги спречи идните диктатори да го манипулираат народот како што милуваат, судејќи според контроверзиите кои ги направи бразилската власт при изборот на представник за Оскар пред неколку години. Во известна смисла, благодарение на мемуарите, може веродостојно да се реконструира со односот на децата и мајката во домот по исчезнувањето на родителот, без кои не би можел да се евоцира деталниот приказ на емотивните вртлози во домот, од кои ќе останат само неми фотографии на спомените. Ова не е ниту прв, ниту последен филм за жртвите на бразилската диктатура, со сродност со I'm Still Here. Пред неколку години на Берлинале беше прикажан и Маријела од Вагнер Моура за марксистичкиот герила борец, потоа тортурата на жени од страна на бразилските диктатори во
Ке бом те Вера Вива, исчезнувањето на син на модната дизајнерка од бразилскиот режим во Зузу Ангел, или пак оперирањето на отпорот во Кабра Сега, како и уште еден филм во кој глумеше Торесно во 90-тите, 4 Days in September, филмот за киднапираниот амбасадор. Снимени се бројни филмови со нишан во политичката состојба со интерпретацијата на ужасите на режимот, но малку од нив лупата ја ставаат над семејната заедница како филмот на Салас. Кинематограферот на Наркос Адриан Теихидо, кој не само што успева да го долови периодичниот изглед во неговото кадрирање, кој е автентичен за добата, туку заедно со секторот светло прават една интервенција која е ретка за гледање во модерен филм, а тоа е да бидат првично во служба на сценариото, а не исклучиво на визуелната естетика, со тоа што има јасна подвоеност помеѓу животот на дневно светло и животот по доаѓањето на киднаперите, кои ќе ги повлечат завесите и при тоа менувајќи го севкупниот изглед на делото од мигот во кој ќе биде повиено во мрак семејството, поставеност која во даден аспект е и визуелизирана. Виолонистот Борен Елис, кој го знаеме како соработник на Ник Кейв, со кој ги компонира делата за Дамер, Блонди, Hell or High Water, сам ја работеше музиката за Мустанг, како и за филмот на Салас, каде неговиот елегичен скор доаѓа до израз во миговите кога самува Торес во ќелиите, препуштања на сопствените мисли и грижи, акцентирајќи го и епилогот на делото, а негов антипод е упадот во домот кој е потполно нем. Секако морам да констатирам дека омотот на плочата на King Crimson ми е толку стимулативен што кога неочекувано се појави во кадар, посилно од мене е да спречам рефлексно да ја запеам мелодијата и рефренот на 21st Century Schizoid Man, секогаш одзвонува мелодијата која ја гледам таа обвивка, што говори зошто се значајни пакувањата на албумите. Алфонсо Кончалвес, монтажерот на Джармуш, Солонс и Хайнц, остава простор во кадрите да ја забележиме неудобноста која се создава од посетата на непоканетите гости во домот, а во остатокот на филмот создава доволен стимул за задржување на вниманието на гледачот, затоа што ја одржува неизвестноста од истражувачката постапка на сопругата за исчезнатиот сопруг. Тој прави и калейдоскоп на настани од снимките од 8 мм, од 35 мм, а всушност плочите и филмските ѕвезди се најдобар показател за епохата. Бразилскиот режисер Волтер Салас има далекусежна кариера, која ќе се обидам да ја рафинирам за да не ја екстензивирам епизодата. Најпрвин започнува да се занимава со документаристика кон крајот на 80-тите, снимајќи кратки филмови за познати музичари, пред да го сними првиот долг филм во 1991 година, High Art, трилерот за фоторепортерот кој се инволвира во латиноамериканското подземје во потрага по убиецот на модели. Првата долгометражна соработка со Фернанда Торес датира од 1995 година, уште еден трилер, но овој пат за љубов која се раѓа насред странствувањето на едно момче кој направи доволно бранување на фестивалите за да се обрне поголемо внимание на творечкиот ракурс на Салас, кој со наредниот филм од 1998 година Central Station, филм за учителката која пишува во име на тие кои се неписмени, се спријателува со момче во потрага по својот татко, освои златна мечка на Берлинале, златна камера 300 на браќа Манаки, награден е на камера имаш со златен глобус, сателити, а истата година со Даниела Томас го режираше и филмот за уште една учителка која се сближува со бегалец, овој пат во Midnight, кој играше во Локарно, но не ги доби приматите како претходниот филм, без разлика на квалитетите кои поседува. Две едитите ги започна со Behind the Sun, филм за две завојувани фамилии и за продолжување на одмаздата за убиениот брат од страна на протагонистот, кој беше награден во Венеција. Најизвиканиот филм го сними во 2004 година, The Motorcycle Diaries, за роуд трипот на Че Гевара и неговиот пријател кој освои Оскар за песна, беше награден на Кански, потоа со Independent Spirit и BAFTA, кога влезе во студискиот систем, ја прифати улогата на ремейкувач на јапонскиот хорор филм Dark Water, во кој Дженифер Конели и нејзината ќерка се запознаа со духовите на зградата во која се вселија, како дел од наездата на американски ремейкување на јапонските модерни класици, кој имаше номинации од Фангорија и беше моето прво соочување со дело на Салас.
Учествуваше и во антологиите Парични теми и Туичи сон Синема, завршувајќи ги 2000-тите со Лина де Пасе и 4 браќа од сиромашното семејство кои ги следат своите стремежи, кој беше награден на Кански. 10-тите ги започна со постаментот на генерацијата битници со On the Road од 2012-та, адаптирајќи го делото на Джек Керуак за патешествието низ државата на тројцата пријатели кои го запознаваат лицето на Америка, кој беше прикажан на Кански, кој ќе опамтам по една култна сцена во која е инволвирана и Кристен Стюарт со момците. 2 години подоцна сними документарен филм за кинескиот режисер Џија Жангче, A Guy from Fenyang, и снимаше кратки филмови и ги документираше последиците од поплавите во Бразил. Тој во својата кариера неретко се навраќа на немили настани од бразилската историја и се обидува од различно светло да ги прикаже причинителите и последиците кои ги имаат предизвикано во општеството, токму поради импликациите на животите на обичните луѓе, особено кога атавистички се пренесува криминалот од колено на колено, така што и дидактичката димензија на последниот филм е евидентна, што одлучува да ги прикаже ужасите на диктаторската власт. Делимично сум незадоволен од раслоеноста на дејствието во третиот чин и неприкажувањето на загрозеноста на која е изложено семејството по исчезнувањето на таткото, бидејќи ако хегемонистичките извршувачи на наредби можат ноншалантно да киднапираат насреде бел ден, што ги спречува да го повторат тој чин ако сакаат да ја обесхрабрат мајката да остане подолго зад решетки. Дали незнаењето на судбината на Рубен се доволен мотиватор за пресвртот? Филмот имаше својата премиера на Венецијскиот филмски фестивал, на кој освои Златен лав за најдобро сценарио и неколку споредни награди. Беше награден исто така и во Палм Спрингс, Филаделфија, Ротердам, Сао Пауло, Ванкувер, а беше прикажан и во Торонто, Њујорк, BFI, AFI, Чикаго, Black Knights, додека Фернанда Торес освои Сателит и Златен глобус, а филмот стана добитник на Оскар за интернационален филм, за кој заслужни се и Гаскон и Одиар и нивните скандали, со кои ги елиминираа шансите за освојување на Оскарот на Емилија Перес и завршувајќи во заслужни раце. Биографски, периодичен филм во кој сведочиме како воените представници на бразилскиот диктатор вршат упад во домот на негов неистомисленик и го распарчува неговото семејство, заробувајќи го сопругот и родител без покритие. Но, истовремено, ова е филм за истрајноста на сопругата во обелоденувањето на вистината за државата во која има сила и нема правдин. Зад насмевките на фотографиите се крие море од тага и губитоци. Ако морам да го евалуирам, тогаш I'm Still Here од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 359-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последните и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!